Dobar dan, kolegi. Бидејќи се присутни тројца членови од комисијата, констатирам дека имаме кворум и дека може да започнеме со комисијата. Врз основа на член 47 од статутот на општина Битола, службен гласник на општина Битола, свикувам седница на комисијата за спорт, млади и рекреација на Советот на општина Битола на ден 26.4.2022 година со почеток во 10 часот со предлог на следниот дневен ред. Точка број 1. Програма за измена и дополнување на програмата за активности во областта на спортот и младите во општина Битола за 2022 година. Го ставам дневниот ред на гласање, кој е за да крени рака. Со 3 гласа за, констатирам дека дневниот ред е усвоен. Имаме представник од општина Гордана, ќе ни образложи за точка број 1. Фала, председателе. Измената и дополнувањето на програмата е во 3 дела, односно во 2 дела, а има 3 измени. Едниот е во професионален спорт, каде што се додава дополнителни 16 милиони денари и од постоечките од 29 милиони денари. Во ставката во професионален спорт се зголемува за 16 милиони денари, тоа е 45 милиони денари, а другиот дел е во делот на дополнителни активности и во делот на млади. Значи, во делот на дополнителни активности се додава спортски планинарски скијачки клубови издруженија, каде што ќе има јавен повик и има дополнителни средства од 4 милиони денари. И во делот на млади е додадено уште студентска пракса, каде што финансите дополнително или ќе се обезбедат, или ќе се распределат од веќе утврдените финансии за млади. Благодарам, Гордана. Отварам дискусија по точката, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, ја ставам точката на гласање. Значи, програма за измена и дополнување на програмата за активности во областта на спортот и младите во општина Битола за 2022 година. Кој е за, ве молам да крени рака. Со 3 гласа за, констатирам дека точката комисијата ја усвојува. Благодарам, со ова го исцрпувам главниот ред и ја завршувам комисијата.